Добро вечер во централното издание на Вестите. Еве што ке гледате. Владата ке иницира проект за национална стратегија. На граѓаните им е прекуглава од водење држава ден за ден, порача Мицкоски на прославата за 23 октомври. Ова е период од кој ке се знае дали ке не биде или не. Ако сакаме да успееме, немаме избор освен да соработуваме. Ние сме само советодавно тело, велат од Комисијата за помилување. Председателката дека не се меша во нивната работа. Да, личностите се навистина интересни, по негативна смисла на зборот, тие се воделе од конкретните дела. За СДСМ, одлуките за помилување скандалозни. Најшокантно е помилувањето на припадници на криминалниот наркоклан Барон. Фон дер Лајен утре во Скопје ќе го промовира планот за раст. Ќе може ли да се откочи ЕУ процесот условен со уставните измени? Не верувам дека ќе има конкретен предлог. Истражување. Први во југоисточна Европа. Речи си половина од младите имаат желба да ја напуштат државата. Втори на листата, младите од Албанија. И едните и другите сите гледаат за себе. Од системот бега. Наскоро, околу 6000 државни службени возила ќе добијат нови таблички. Експлозија во седиште на турска авиокомпанија во близина на Анкара. Напаѓачите влетале со такси. Владата со Ману и научната заедница ќе иницира проект за национална стратегија за која ќе бара широк политички консензус. На граѓаните им е прекуглава од водење на држава од ден за ден, порача премиерот Мицкоски на свечената академија по повод 23 октомври. Деталите ги има Јана Јосифовска. Владата заедно со МАНУ и Универзитетската заедница ќе иницира стратегија за развој на државата до 2050 година, во која ќе се дефинираат националните приоритети, најави премиерот Христијан Мицкоски. Во обраќањето од Свечената академија по повод денот на македонската револуционерна борба, кажа дека за овој сериозен проект ќе бара широк партиски консензус. Според него науката не треба да се етнизира, а на граѓаните, како што кажа, им е потребна долгорочна стратегија, чии главни цели нема да зависат од лакомоста на политичарите. Македонската академија на науките и уметностите и научните умови беа маргинализирани и насочени само кон своите проекти и научни цели. Но овој пат мора да се вклучат и да помогнат во развојот и во поставувањето на целите и приоритетите. И сега знам дека некој во јавноста ќе почне да зборува за ваква или таква академија, па заради тоа го кажувам се тоа кое што го кажувам. Науката, целите и стратегијата не треба да се етнизираат. На граѓаните им е потребна стратегија и прекуглава им е од водење на држава ден за ден. Премиерот и подаде рака на опозицијата за обединување, за Македонија, како што рече, да не исчезне како држава. Според него, негаторските политики од надвор секогаш постоеле, а Македонија одамна заслужила место во ЕУ, да не биле билатералните проблеми. Сепак, подобрата иднина на државата, според Мицкоски, зависи исклучиво од нас самите. И слушам нашите политички противници, кои што гледаат секоја моја изјава, анализираат се, мачат од петни жили да ја изводат од контекст, па ќе кажат, овој го призна Преспанскиот договор, овој кажа Северна, тој не кажа Северна, но јас имам еден одговор до нив. Ајде да се обединиме и заеднички да носиме одлуки за еднината. Ако сега сите не помогнеме заедно, смислено и стратешки мудро, за жал, ќе бидеме територија, полна со духови, крстосница на шверцери на мигранти, зомби држава. Свечената академија во Музеот на македонската борба за државност и самостојност почна со изведба на македонската химна и неколку песни од хорот на македонската опера и балет. Покрај премиерот и председателката на државата, присутни беа и представници од коалициските партнери Вреди и Знам, министри и пратеници, гости од сите обштествени сфери. Представници од опозицијата не дојдоа. Шокантни се скандалозните помилувања од страна на председателката Силјановска Давкова, реагираат од СДСМ. Помилувани се осудени криминалци, дел од наркокланови, уапсени во големи полициски акции со заплени на оружје, пари и друга.
Ова е погазување на правото и правната држава, обвинуваат од опозицијската партија и бараат председателката Силјановска Давкова веднаш да ја повлече скандалозната одлука. Најшокантно е помилувањето на припадници на криминалниот наркоклан Барон, како и роднини на познатиот Шенки. За дел од помилуваните има основани индиции дека се вмешани и во други кривични дела и криминални пресметки, како што беше пукањето во Чаир. Помилувани се и поранешниот градоначалник на Битола Владимир Талевски, кој беше во затвор по пресуда за случајот транспортер, и Маријан Ефремов, првоосомничен во аферата Шпион. Ова, почитувани, е погазување на правото и правната држава. Ова е силен удар врз безбедноста на граѓаните и врз работата на полицијата и надлежните институции. Сето ова се случува во време кога се загрозува безбедносниот систем и со партизација на Агенцијата за национална безбедност. Наскоро, околу 6000 државни службени возила ќе добијат нови таблички. Во рок од 3 до 6 месеци, сите државни службени возила би добиле специјални таблици. Ова е само најава за разговорот со првиот човек на службата за општи заеднички работи на владата Ивица Томовски, кој зборува и за други актуелни теми. Целиот разговор ќе го гледате подоцна во овие вести. Шефицата на Европската комисија фон дер Лајан од денеска ја почнува турнејата низ регионот, а утре доаѓа во Скопје. За време на незината турнеја, таа ќе го промовира планот за раст како дел од проширувањето на Европската унија. Деталите ги има Михаела Димовска. Председателката на Европската комисија Урсула фон дер Лајан утре на еден ден ќе допатува во посета на Македонија во рамки на незината 4-дневна турнеја низ Западен Балкан со фокус на евроинтегративниот пат на земјите и планот за раст на Европската унија од 6 милиарди евра. Таа во Скопје ќе се сретне со председателката на државава Гордана Силјановска Давкова и премиерот Христијан Мицковски, со кого ќе има и заедничка пресконференција. Според делот аналитичарите, фон дер Лајан ќе даде поттик за забрзување на реформите, но сепак не очекуваат дека незината посета може да го откочи евроинтегративниот процес на земјава, условен со уставните измени. Знаејќи дека самата Европска комисија зависи од поддршката на државите членки, верувам дека таа не би направила никаков чекор без предходно да ги консултира повлијателните држави членки, а кога се работи за нас, да направи и предходни консултации со соседна Бугарија. Сметам дека доколку Европската комисија суштински сака да покаже дека проширувањето е на незината агенда, треба да направи еден по-решителен чекор напред и да предложи еден механизам со кој што државите членки нема да бидат во можност да ги блокираат државите кандидати благодарение на некакви билатерални прашања. Не верувам дека ќе има конкретен предлог, оти тие не се дават ад хок, значи треба претходно многу да се работи, да се искоординира процесот, но веројатно ќе има сигнали, насоки, убедувања во таа насока, значи ќе биде една скала погоре од тоа што е моментална позиција. Според Наумовски, добро е што македонските власти имаат иницијатива за откочување на процесот, како што е идејата за уставни измени со одложено дејство, додека Билјали оценува дека ваквиот предлог е политички неповолен и дека треба да се изнајдат други решенија. Сметам дека треба да имаме два процеси кои што треба да течат паралелно. Едниот е да представуваме наши идеи и можни решенија пред европските институции и пред државите членки, и истовремено да се обидеме да разговараме со евентуалната нова влада во Бугарија. Претпоставувам дека има други методи. Например, може на многу пофлексибилен начин да се пристапува. Например, ето Бугарија дава некоја изјава или некоја друга институција европска дека нема да бидат такви услови кои ќе ја закочат државата надвор од копенашките принципи, или пак некоја изјава со што Бугарија би ги прифатиле пресудите на Европскиот суд за човекови права. Агендата на фон дер Лајан за посета на земјите од Западен Балкан почнува денеска во Албанија, утре ќе допатува во Македонија и Босна и Херцеговина, потоа ќе продолжи во Косово, Србија и Црна Гора.
Младите од Македонија од земјите во југоисточна Европа најмногу емигрираат од државата. Причините не се само финансиски. Деталите ги има Игор Манасиевски. Младите и натаму масовно размислуваат да си заминат од земјава. Ова го покажува најновото истражување на фондацијата Фридрих Еберт, според кое од сите земји во југоисточна Европа најмногу млади луѓе од Македонија, 42,67%, се изјасниле дека има желба да заминат во странство. Според резултатите од оваа студија, покрај македонската младина која е на врвот на листата, 36,9% од младите од Албанија се изјасниле дека сакаат да емигрираат, на трето место се младите од Босна и Херцеговина со нешто над 30%, 27,8% млади од Косово и по 25% од младите од Србија и Словенија рекле дека имаат желба да си заминат од земјата. Како главни причини кои ги навеле, испитаниците кои се на возраст од 14 до 29 години ги навеле лошиот социјален, животен и економски стандард и услови. И повозрастните како причина за се почестото размислување на младите да ја напуштат земјава, ги посочуваат условите за живот, нефункционирањето на системот за здравство, за правда, за правичност, како и лошата економска состојба. Можеби не е толку финансија колку е функционирањето на система на државата и обезправеноста на младите. Буквално те тераат да ти наметнуваат мислење и ти го креираат животот наставно на некој начин што не е во ред, разбираш, мислам дека бараат поголема свобода, начин на изразување. Не функционира системот. Ти знаеш кој работи се, се здравство, школство, судство, вама тамо. Финансии може би? Финансии, па има и финансија, ма мислам дека тоа е не е многу некој фактор што ќе одлучи. Луѓе бегаат и што се финансиски стабилни, продаваат, имаат кучи, станови, вама, тамо, и си бегаат од тоа. Значи, од системот бега. Се знае. И едните, и другите сите гледаат за себе. Не гледаат за младите. Дека една од главните причини се ниските примања, покажува и последната објава на Државниот завод за статистика за просечната плата во земјава. Таа според официјалните бројки, иако е во благ пораст и достигна ниво од 41.097 денари, што се 668 евра, сепак споредено со земјите од југоисточна Европа, покажува дека земјава е на дното по примањата на работниците. На врвот на оваа листа е Словенија со просечна плата од околу 1500 евра. До нив се приближува Хрватска со плата за работниците од 1300 евра. Потоа се Црна Гора со 860 евра, па Србија со 836 евра, а пред нас е дури и Босна и Херцеговина, каде просечната плата е 710 евра месечно. Според познавачите, за да има поголем реален раст на платите, потребно е да се работи на слабата продуктивност, како и на големата невработеност. Во минатото имало два обида за злоупотреба на владиниот авион. Околу 600 службени возила наскоро ќе добијат таблички во боја. Ова во разговор за Канал 5 го истакна директорот на Службата за општи заеднички работи Ивица Томовски. Со него разговараше Ивана Стојановска. Господине Томовски, најавивте специјални таблички за службените возила кои што би требале да бидат во боја. До каде е тој процес? Дали може би веќе се набавени и дали според вас на еден ваков начин ќе се намали евентуална злоупотреба на службените возила во иднина? Процесот за специјални таблици, односно таблици во боја, ќе отераме со измена на правилник кој што сметаме од денеска во рокот 3 до 6 месеци сите државни службени возила би добиле специјални таблици, односно таблици во боја, тоа се некаде горе доле околу 6-6.500 државни возила, што е задоволителна бројка и сметам дека со тоа ќе исполниме едно предизборно ветување кое што неколку досега гарнитури на политичари го ветувале, но никој не собрал храбрости, не посегнал по овој чекор и со тоа сметаме и сме убедени дека ќе се стопира она злоупотреба на возилата, дека вториот дел со измената на законите е регистарот на возила, каде што не само државни возила, тука би ги вметнале сите возила кои што влегуваат во Република Македонија. Јас би сакал да покажам неколку типови, ние почнавме, изработивме неколку таблици, предлог таблици, тоа
ќе одлучиме, се уште не е одлучено кој вид на таблици, во прашање се нијансите на бои, сакаме да видат што е можно поволочливи граѓаните да можат почесто да ги гледаат, односно да не бидат маргинализирани. Во каква состојба се државните објекти, па ви рекла и целиот државен имот. Еве, последниот случај го имавме со кованата ограда која што беше поставена околу владата. А дали како служба за општи и заеднички работи планирате реконструкција и објавување на дел од овие објекти, бидејќи еве во неколку репортажи кои што ги праваше Канал 5 можеше да се види дека објектите се во катастрофална состојба. Та ограда на граѓаните, за неа се дадени државни пари, тоа е веќе имот на граѓаните. Ние за имотот на граѓаните треба да се грижиме, бидејќи за него се потрошени воедно и парите. Во делот на сите државни објекти затекнахме хаотична состојба, затекнахме имот кој што 80% не е решен имотно правно. Замислете, државата има нелегализиран имот. И заради тие причини, доколку ние одлучиме во иднина да направиме некаква реконструкција, реновирање или пуштање во употреба на тој државен имот, ние нема можеме, бидејќи тој имот е со А категорија и ради тие причини мора да се објави проект со фирма со А лиценца, треба фирма со А лиценца да го изведува тој тендер и ред други работи кои што ги налагаат законите. Од тие причини ние отпочнахме постапка за легализирање на целиот државен имот. Се надеваме со ова темпо дека ќе завршиме до крајот на годинава целиот државен имот да биде реновиран, а согласно тоа предвидени се во буџетот за 2025-та средства за целосно реновирање на сите објекти кои што се од државна собственост и истите тие или ќе бидат реиздадени или ќе бидат користени од страна на државата. Јас повторно би излегол со слики. Ова е, да речеме, вила во Лазарополе. Оваа вила конкретно има имотен лист, таа можеме да ја отпочнеме веднаш после изгласување на новиот буџет. Може да видите во каква хаотична состојба е. Отпочнуваме со санирање на кровот на Министерството за односи меѓу заедниците, исто така санирање на кровот на Министерството за земјоделие и владиниот објект комплетно, бидејќи секаде прокапуваат, тие ќе ни бидат приоритет. Господине Томовски, уште едно прашање во околу службениот авион во случајот. Како се користел тој досега, во каква состојба е и дали планирате да се користи и од моменталните државни службеници? Авионот е веќе стар 20-ти на години, е застарен модел. За истиот нема соодветни делови, односно не се произведуваат делови, истиот користи репарирани делови. Да, го праќаме во овластен сервис во Нинберг, се одржува редовно. Можам да кажам дека од 2017 до 2024 до денес имаме потрошено околу 3 милиони евра за негово одржување. Сепак тоа таму се возат VIP личности и мора да биде безбеден воздухопловот. Во минатото имало два обиди, односно еден обид и една класична злоупотреба на авионот, каде што Маричич сакал да го искористи за летање од Скопје до Ниш, каде што реално доколку биделе со возила, побрзо, попрактично и поекономично, отколку да летате со авион до Ниш. Имаме една класична злоупотреба, тоа е од страна на Талат Џафери. Јас ова го истекнав неодамна во еден од нашите македонски медиуми, па имаш некаква реакција од Талат Џафери, но јас ево би сакал да го повикам јавното обвинителство под опрен глас да види зашто има финансиски штети, односно направено е штета врз буџетот на службата, со тоа буџетот на државата во висина некаде околу 300.000 денари за пропаднати авиокарти, бидејќи нашите пилоти земале, купиле авиокарти да летаат за Америка каде што идат на симулатор. Пред неколку денови објавивте една информација дека за 30% се намалени трошоците за набавка на пијалоци и на петисани во државните органи. А зошто според вас беше толку важно да се објави една таква информација и значи ли тоа дека останатите 70% и понатаму се консумираат од страна на државни службеници и колку според вас тоа е неопходно во функционирањето на државните органи? Тие се користат кога доаѓаат странски делегации, VIP личности, инвеститори во државата и ние мораме да ги имаме, но отпочнавме со намалување. 30% државни службеници и функционери не ги користат тие петисани. Аз конкретно можам да кажам во делот на набавка на пијалоците дека па за едно 50% ги имаме намалено набавните цени од претходно што се набавувале.
од истата служба, исто така околу намирниците, храната, месото кои што се обслужуваат во нашите ресторани, бидејќи имаме три ресторани во клуб на пратеници, во влада и собрание, исто намалени се цените на истите тие производи. Синок ја бил застрелан нарачивановец пред неговиот дом. Бил повикан да излезе пред куќата и му било пукано в нога. ОДМВР вела дека во 20 часот и 50 минути во СВР Скопје од комплексот клиники Мајка Тереза било пријавено дека кај нив било донесено лице на 42 годишна возраст од селото Арачиново Скопско со повреди од огнено оружје во предалот на десната нога. На местото на инцидентот пронајдени се две чаури од огнено оружје. Се преземаат мерки за расчистување на случајот, стои во соопштението од ОДМВР. Синоќа во 20 часот и 50 минути во СВР Скопје од комплекс клиники Мајка Тереза било пријавено дека кај нив бил донесен ЧД од село Арачиново Скопско со повреди од огнено оружје во предалот на десната нога. Од страна на полициски службеници излезено било на местото на настанот и констатирано било дека околу 20 часот ЧД од едно лице бил повикан да излезе пред вратата од неговата куќа, пошто лицето пукало кон него. На местото на настанот биле пронајдени две чаори од огнено оружје. Се преземаат мерки за расчистување на случајот. По повод 23. октомври, пред споменикот на основачите на Македонската револуционерна борба во Скопје, денеска беше оддадена почит и положено свежо цвеќе од владина, но и партиски делегации, меѓу кои актуелни пратеници, партиски лидери и градоначалници. Честитки по повод празникот беа упатени од представниците на Државновладиниот врв. Честитка упати и спикерот Гаши. На поетот Славе Ѓорго Димовски денеска во Македонското собрание му беше врачена државната награда 23. октомври за остварување во областта на културата и уметноста. Поетот, есеисти и преведувач Славе Ѓорго Димовски во два мандата бил председател на управниот одбор на Струшките вечери на поезијата, основач и долгогодишен раководител на фестивалот Поетска ноќ во Велестово, автор е на повеќе книги поезија. Јас доаѓам од сферата на литературата и ракувањето со зборовите. Токму Македонската револуционерна организација ја собра тогашната македонска интелигенција, токму во неја се поставени и темелите на идниот стандардизиран македонски јазик, токму од незините пазови се изнедри златната книга за македонските работи, во која Крсте Петков Мисирков го постави фундаментот на идниот современ македонски јазик. Само вистина во продолжение на Канал 5. Останете со нас.